Голем е стравот во очите на сточарите од Чешиново Облешево од африканска чума, но и од неажурноста на државата да ги обештети на време, доколку ветеринарите утврдат болест кај нивните животни. Сите се загрижени. Не знам шо е работа. Важно сите ги ништат. Мислам, колат си ги. Бојат се немој да ги земат. Шо побрзо да ги заколат. Ја шо ви викам, зборат за светска криза на храна, а они сакат да ни земат храна. Сточарите кои се надеваат дека болеста ќе ги заобиколи нивните фарми ги превземаат сите превентивни мерки, но болеста да не се шири, максимално се ангажира и полицијата. Целта е да се спречи нелегален транспорт на свињите. Апелираме до граѓаните да соработуваат со надлежните институции, а особено да ги почитуваат препораките, односно мерките и активностите донесени од Агенцијата за храна и ветеринарство. Доколку не се почитуваат мерките, од страна на полицијата ќе се преземаат прекршочни и кривични соодветни мерки. Стравот и превентивата на сите се оправдани, бидејќи на неколку локации во источниот регион болеста беше констатирана, при што беа уништени над 600 свињи. Во истиот контекст, спречувањето на болеста, од 1 септември се отвора ловот на диви свињи, кои се сметаат за еден од главните преносители на африканската чума.